Почитувана колешке Даниела, моето процедурално обраќање е во врска со вашето заседавање на оваа комисија, бидејќи согласно деловникот, значи, право да заседава со една комисија има претседателот или неговиот заменик. Мартин Костовски, колку што имам известување, односно колку што знам, е заменик на оваа комисија и без никакво претходно договарање или известување седнавте на столчето, односно да заседавате, да продолжите со заседанието на оваа комисија, а сметам дека воопшто ниту сме известени, ниту имате деловничко право за вакво постапување. Меѓутоа, еве, да кажам дека ова уште една пракса во собранието, која што можеби во иднина исто така може да ви се врати непожелно и непосакувано. И затоа ќе барам сега да прекинете веднаш со оваа комисија и да ја барате претседателката на комисијата и да направите список на присутни пратеници, бидејќи овде на оваа комисија сега во моментот се присутни само две пратенички од страна на власта, а претходно, пред само 15 минути, кога беше присутна тука претседателката, критикуваше дека всушност и се силеше дека ќе прави список на присутни пратеници од опозицијата, кои што биле потпишани на списокот, а кои што не биле присутни во текот на денот, односно за време на заседанието на комисијата. Морам да кажам дека во тек на денешниот ден имаме во моментот пленарна седница на која што се разгледува извештајот на Европската комисија. Дел од нас, членовите, еве, земајќи се предвид и сама себе, не можев да стигнам да земам збор, бидејќи морам да бидам присутна овде на комисијата. Ако ви се толку битни и европските начела и заложбите и плюс тоа забелешките кои што ги има Европската комисија, тогаш сигурно би дале предност на пленарната седница каде што се разгледува извештајот од истата, а не да држите комисија на која што се присутни двајца пратеници од власта, пратениците од опозицијата кои што знаете дека се спремни и ќе зборат, а во исто време претседателката на комисијата да го напушта столчето кога ќе и текне во моментот и да доаѓа на низиното столче друг пратеник во моментот да ја менува. Ова сметам дека воопшто не е во ред, не е деловнички и нема да дозволам да продолжи комисијата доколку не се врати претседателката на оваа комисија. Благодарам.